Добра вечер, почитувани гледачи, вести на КТВ Телевизија. Советот на Општина Кавадарци вчера по предлогот на советникот Горан Велевски расправаше за хаосот кој владее со откупот на винското грозје во Кавадарци. Советот донесе неколку заклучоци. Побара владата да донесе одлука за интервентен откуп на грозјето. Во рамки на редовната 48-ма седница, Кавадаречкиот совет вчера расправаше за состојбите во лозарството и хаосот кој се случува секоја година со откупот на грозјето. Дискусиите на сите советници беа во правец дека не треба за лошата состојба во лозарството да се меша политика, туку да се изнајдат реални решенија. Сите беа едногласни дека владината мерка за стимулирање на винарските визби со по 3 денари за откуп на грозје од сортата Вранец Картошија не ги дава очекуваните резултати и повторно се откупуваат мали количини на грозје. Општина Кавадарци и граѓаните на Општина Кавадарци буквално се наоѓаат во една воредна состојба затоа што голем број на граѓани директно екзистираат од лозарство. Откупот е прекинат, лужето чекајќи пред откупните пунктови, дури умираат, имаме и такви случаи кога лужи умираат чекајќи да го предадат грозје. И сега се поставува прашањето кој е излезот од оваа ситуација. Решението е во владата и во никој друг. Државата има правни инструменти и механизми да помогне секогаш кога тоа е потребно. А во Кавадарци сега моментално тоа е најпотребно. Имено според законот за земјоделие и рурален развој, владата може да донесе одлука за складирање и за интервентен откуп со која ќе дојде ем до стабилизирање на пазарот, меѓутоа ќе дојде и до покачување на цените на грозје. Советникот Сашко Петров рече дека во овој момент е потребно да се тргне партизираноста и да настапат сите советници заедно. Наместо изграба на панорамско тркало, владата да интервенира со финансиски средства во винариите, дали тоа ќе биде, јас предлагам да биде винарската визба Тиквеш, може би и други винарии, каде што винарските визби ќе го откупат целокупниот род на лозарите од Општина Кавадарци од Тиквешкиот регион и ако е можно да се направи дестилат. Знаеме дека дестилатот е една од најскапите акцизни роби на самиот пазар и една од најбараните. Мислам дека во овој момент сметам дека тоа е најпотребно. Ви велам, не станува збор за партизирање, не станува збор за тактизирање. Овој проблем, од овој проблем зависи екзистенцијата на секоја кавадаречка фамилија во Општина Кавадарци. Проблемот се надзираше уште во мај кога визбите најавуваа намален откуп, рече Божанка Минова. Таа предложи советот да апелира визбите да ги отворат вратите за прием на целото винско грозје. Советникот Ташо Раднјански во својата дискусија пак оцени дека целата ситуација со бербата и откупот е веќе видена. Визбите сакале да си купат ефтино грозје и создавале вештачки проблеми. Овој проблем со винариите, со градот Кавадарци, кој што беше второ место по стандард во бивша Југославија после еден словенски град, стана стратешки проблем на олигарсите во Македонија. Како може да има 2000 вработени или 3000 вработени во Дрекслермајер, 1200-300 во Фени, ИГМ и така натаму за бедна сума на пари ако они не го уништат земјоделието во лозарство? Заре тоа што од лозарство токму нашите сограѓани го постигнаа тој стандард. И сега ние тие луѓе треба да ги убедуваме што ќе се случи или како ќе се случи и треба да им молиме. Грозјето винарските визби ќе го откупат. Поентата што е, као секоја година, веќе видено, ќе вршат притисок дека винарските визби им се празни, дека вино нема, дека пазарите не го сакаат нивното вино, им се полни, се извинувам, и дека откупот малку ќе задоцне, вршиќи притисок. Знаете зашто? За тогаш кога ќе успееш некако да го протуркаш грозјето за бедни 10 денара, да речеш, уф, добро е, ми го земаа грозјето. И најмногу што ме нервира кај моите сограѓани, што направи со грозјето, го даду, нели, го дадов или ми го зеа. Па не си тука да го дадеш, бе, ти треба да го продадеш грозјето и не да ти го земат, него треба да ти го платат.
Советникот Ристо Сакалиев решението на проблемот го гледа во поставувањето на подвижни муљачи на нивите следната година и обезбедување на цистерни кои ќе собираат суровина за производство на вино и истата ќе се пласира надвор од нашите граници. На тој начин визбите би се држеле настрана и би останале без грозје, рече Сакалиев. Апелот и од координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Зоран Јованчев беше сите визби да ги отворат вратите за откуп на грозјето. Јас мислам дека препорака тука од совет, од сите советници, пред се до винарските визби, тоа ќе биде за момент, да ги отворат вратите и да искористат оваа мерка која што е дадена по 3 денари да го стимулира за да ги стимулира визбите за да го откупат грозјето. Да ги почитуваат исто така мерките за рокот на плаќање. Треба да знаеме дека во тие заклучоци да констатирам дека и шечерните единици се паднат и тешко да може да се вратат тие сега во оние граници кои што тие ги бара, бидејќи временските прилики се такви. Вранецот не знам дали ќе добија веќе 19-ти, тешко е за Смедерев. Значи во тие заклучоци овие препораки да стоат. А уште сега упатувам па до сите советници една замолница или една идеја моја, веднаш во ноември да почнеме да разговараме за наредната година, за откупот или наредната реколта за 2017 година. Градоначалникот Александар Панов ги запозна советниците за текот на преговорите за откупна цена. Рече дека визбите уште со донесувањето на измените на законот за вино и кратењето на рокот за исплата на грузјето покажале дека ќе прават проблеми со откупот, затоа повторно бил вратен стариот рок за исплата од 6 месеци, но со строго контролирана динамика на исплата на ратите. Инаку иницијативата за смалување на рокот на исплата на грузје беше лично моја. Бидејќи односно понудив две варианти кај влијателните луѓе од политиката и од владата, а тоа е или да се воведе ред на оние 6 месеци како рок на исплата, со точно утврдени датуми на исплата на прва, втора и трета рата, или да се намали рокот на исплата од 6 на 3 месеци. После што следеше шушкање во јавноста дека контрамерка винарските визби спремаат за намалување на пријавениот откуп на грозје за оваа година. Оттаму, како аларм беше прифатен од моја страна и се ангажирав и во владата, и во инспекторатот, да и со винарски, и во контакти со винарските визби, да видиме докаде се и колку се точни сите овие инсинуации или муавити. Испадна дека е точно, винарските визби планираа за 50% намален откуп на грозјето за оваа година и како услов за зголемување на нивниот на откуп на грозје оваа година беше враќање на старото решение, законско решение за исплата на 6 месеци, меѓутоа уредување нели до 20 или до 15 декември да се плати првата рата, па потоа во март или во февруар да се плати втората рака и на крајот нели во април да се доплати целото грозје. После дискусиите и вербалната подршка за лозарите, Советот донесе неколку заклучоци. Советниците побараа владата да донесе одлука за интервентен откуп, план и стратегија, системски мерки за долгорочно решавање на проблемот со откупот на грозија. Им препорачаа на винарските визби да ја искористат мерката стимулација од 3 денари за килограм грозије и да ги отворат вратите на винарските визби, да се почитуваат законските регулативи и да има контрола на истите во поглед на шекерноста и во поглед на плаќањето на грозјето. Откупот е запрен, пунктовите празни, земјоделците изманипулирани. Повторно на површина испливане неспособноста на владата на ВМРО-ДПМНЕ да се справи со проблемите на земјоделците. Обвини на денешната пресконференција председателот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци Зоран Георгиев. Почитувани сограѓани, владината мерка за помош при откуп на грозјето, која владата и градоначалникот Александар Панов ја промовираа пред неколку дена, повторно не дава резултат. Повторно на површина исплива неспособноста на владата на ВМРО-ДПМНЕ да се справи со проблемите на земјоделците. Ситуацијата на терен е иста
како и пред носењето на фамозната мерка за помош. Откупот е запрен, пунктовите се празни, а земјоделците се изманипулирани. Наместо вистинска помош, земјоделците добија неплатени долгови, инспекции, ниски откупни цени и огромна количина на непредадено грозе кое скапува. Го повикуваме градоначалникот Панов, итно да се појави помеѓу граѓаните на Кавадарци, да ги прекине манипулациите и да им објасни на лозарите како ќе се надмине оваа вештачка создадена криза. Лозарите и сите останати земјоделци не заслужуваат ваков третман од државата. Тие мора да бидат исплатени за секој килограм грозје и сиот труд кој секојдневно го вложуваат. По промените на 11 декември, новата влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе се фокусира на обезбедување квалитетен живот на лозарите и земјоделците. Новата влада, предводена од СДСМ, на вистина ќе се грижи за земјоделството, бидејќи тоа е една од најважните стопански гранки во Македонија. Црвен крст на Република Македонија преку своите општински организации се заблагодарува за соработката и детално информира за резултатот и профрлените средства на настраданите семејства од поплавите во Скопје и Тетово. Пред се од името на Црвен крст на Република Македонија сакаме да се заблагодариме за континуираната поддршка на медиумите во Република Македонија за навременото и транспарентно информирање за активностите и работата на Црвениот крст за време на обезбедување на поддршка за погоденото население од неодамнешните поплави кои го зафатија регионот на Скопје, стои во соопштението на Републичкиот Црвен крст до нашата редакција. Во истото понатаму се вели, покрај дистрибуцијата на материјална поддршка, Црвен крст на Република Македонија исто така беше одговорен за собирање на финансиски средства преку сметката на Фондот на солидарност наменети за погоденото население од катастрофата. Сакаме да го информираме населението, се вели во соопштението, дека оваа работна седмица извршено е префрлањето на финансиските средства на 3515 семејства зафатени од поплавите, согласно добиените финални списоци од надлежните институции со податоци на лицата погодени од катастрофата. Преостанато е вршење на трансфер на уште 426 семејства, чии податоци во нотарските изјави имаат одредени недостатоци, па по добивањето на коригирани податоци веднаш ќе бидат префрлени и овие средства до крајните корисници, стои во соопштението. Црвен крст на Република Македонија во своето работење се раководи од позитивните правни норми во државата. Во овој контекст, при исплатата на хуманитарната помош до настрадани семејства, организацијата го примени член 3 од Законот за персонален данок на доход, согласно кој при исплатата кон физичкото лице потребно е да се плати персонален данок во висина од 10%. Уште еднаш од името на Црвен крст на Македонија сакаме да искажеме голема благодарност за целокупната поддршка на хуманитарната акција за обезбедување на поддршка на погоденото население од неодамнешните поплави во земјава, потен цира организацијата во соопштението до медиумите. Трката на мирот денеска помине и во Кавадарци. Учесниците во штафетната трка беа на градскиот плоштад, од каде го продолжија своето патување. Трката за мир е глобална штафетна трка која не е од надпреварувачки карактер, составена од интернационален тим маратонци волонтери и има за цел да промовира меѓународен мир, единство, пријателство и разбирање. Подавајќи го факелот од рака на рака, трката поминува низ многу држави на различни континенти и на тој начин поврзува мнозина училишта, организации, градови и луѓе од различни националности и култури насекаде во светот. Од основањето во 1987 година, Трката за мир пропатува преку повеќе од 150 нации и ги допре животите на милиони луѓе. Порано позната како Трката за светска хармонија, Трката за мир едноставно тежна е да создаде добра волја меѓу луѓето без разлика на сите наши различности. Со подавањето на факелот од рака на рака, Трката им ја дава можноста на луѓето да ги изразат своите соништа и надеж за подобра и посветла иднина. На Европскиот континент
континент, трката за мир се одржува секои две години, посетува 49 земји и претрчува 24.000 километри. Во Република Македонија, трката за мир се одржува од 1991 година. Во координација со Европската рута, трката за мир во Македонија настојува да помине низ што повеќе општини, да поврзе што повеќе градови и факелот да стигне до што повеќе луѓе кои ќе ја пренесат својата искрена порака за мир. Нека пламенот на факелот на мирот го огрее и разбуди апсолутно секој граѓанин на светот. Ова е пораката од основачот на трката на мирот, Шри Чин Мој. Детскиот фестивал на старчиња денеска го промовираше да види материјалот. Подготовките за јубилејното петто издание се веќе во тек. Детскиот фестивал на старчиња денеска свечено го промовираше DVD материјалот за четвртото издание на фестивалот. На DVD материјал собрани се двете последни фестивалски изданија, Вечерта на детски песнички и Ден си изданието. Новите песни веќе се познати детски рефрени кои се пеат низ училиштата и роденденските прослави, но сега со промоцијата на DVD материјалот дечињата и тинеџерите ќе имаат и одлична домашна кинотека, вели организаторот на фестивалот. Иако се уште е актуелно четвртото издание на фестивалот Ластарчиња, веќе со полна бара, течат подготовките за петтото јубилејно издание на фестивалот. За неполна недела следува настап и промоција на Ластарчиња во Чустендил. Ке следуваат и нови пријателски фестивалски размени. Старите членови остануваат, а радува и бројката на нови. Децидна е Даниела Паланкова-Маджункова, директор на фестивалот Ластарчиња. Па нашето задоволство како организатори е многу големо, затоа што бројот на нашите учесници на фестивалот постојано се зголемува, редовно настапуваме на сите манифестации овде во градот, па и надвор од државата. Веследно е патувањето во Кјустендил на 7 октомври. Сите солисти на фестивалот ќе ги носиме таму, ќе имаме настап околу 1 час. Цел фестивал, значи и детскиот и тинс фестивал ќе го имитуваме пред таа публика. Презадоволни сме оваа година и песничките се добро прифатени, децата многу добро се дружат. Задоволни сме. Се подготвуваме за следното издание во кое што ќе имаме многу изненадување затоа што оваа година ќе ни биде јубилејно. Петто издание на фестивалот Ластарчиња. Па да ви кажам, мене ми е многу драго кога имаме нови учесници, а уште по-драго затоа што сите старите што остануваат, значи се задоволни и сакаат да се дружат со нас и затоа што се уште овде. Во ресторан Балкан Зарков се одржа денес промоцијата на DVD изданието од детскиот фестивал Ластарчиња. На едно место славеа сите учесници заедно со организаторот. Дипломи за учество и пригодни подароци добија сите учесници. Почестени беа и подржувачите и соработници на фестивалот, меѓу кои и телевизија КТВ. Детските граденки во Велес добија нова термофасада. Објектите на петте клона од детската граденка во Велес добија нова термофасада. Поставена е термоизолација на вкупна површина од 2826 квадратни метри. Проектот Енерджинет, кој се реализираше со пари од Европската Унија, е меѓуграничен помеѓу пет градови од Македонија и Грција. Овој проект допира многу важни прашања на Европската Унија, а тоа е зачувување на животната средина, поефикасно користење на енергијата и создавање подобри услови за престој на околу 1000 деца. Обврската е до 2020 година да се намали користењето на енергијата за 20% и изјави евроамбасадорот Самуел Жбогар, кој присуствуваше на завршувањето на овој проект. Останува да се уреди уште еден објект од градинките во местноста Дворови, што не беше опфатен со овој проект, а за чија обнова на фасадата обврската ја превзема локалната власт. Репрезентативецот Андре Магденски и официјално нов член на кошаркарскиот клуб Фени Индустри. Кошаркарскиот клуб Фени Индустри, еве непосредно и пред почетокот на новата сезона, сепак има неколку интересни работи кои што еве денеска ќе ги откриеме и ќе ги споменеме. Малинко за што станува збор конкретно? Конкретно станува збор за 7-миот меморијален турнир Димитар Ѓорѓиев, кој што се одржува во чест на бившиот председател на КК Фени Индустри.
во негова чест ќе биде одржан турнирот, кој што ќе се игра во два дена. Првиот ден, прва утакмица, гостите од Печ против Емзете во 17 часот. Тоа е во недела, така? Во недела, да. Следува свечено отварање. После свеченото отварање, ние играме ККФН против екипата на Кожов. Победниците во победниците, да, во понеделник, во 17 часот финале, за трето место во 15, во 15 часот, да. А, јас помнавме екипата на ККП, која на турниров му дава и меѓународен карактер, да. Меѓутоа со Печ играме во иста група во Биболигата. Во Печ е тренер македонецот Александар Тодоров. По наша покана го поканивме да дојде да учествува на турнирот воедно и да ги подобриме односите со комшиите од Косово, со тоа што ќе видиме како и што играат. Првиот надпревар во Вибол е со екипата на Печ, па да бидеме припремени, да бидеме припремени за утакмицата против Косовските. Сега на тренингот гледаме и нова фаца. Да, од денеска официјално е со нас Андреј Магдевски, младински репрезентативец, а репрезентативец кој што мислам дека добро ќе се поранешен член на Партизан Белград, млади категории Реал Мадрид во Шпанија, каде што мислам дека добро ќе се вклопи во оваа екипа и ќе биде од голема помош. Да откриваме нешто кога се странците во прашање или ќе чекаме да се дојде се во своја време? Па во моментот сме тоа што сме, тројца играчи од страна, али имаме место за уште тројца. Мислам дека во моментот со Андреј Маглевски е завршен ростерот за оваа година. Кажеме само кога стартува првенството официјално? Официјално првенството се уште немаме информации. Денски имаше годишно собрание и мислам дека ќе стартува после Бибол. Тоа е некаде 14 октомври, да. Значи првен играме во Бибол. Првен играме во Бибол, најверојатно, да, најверојатно, како што имаме информации, нема ништо се уште официјално, но мислам дека првен Бибол ќе почне, после ќе почне македонско првенство. Утре сончево со умерена облачност. Температурата ќе се движи до 24 степен. Временската прогноза беше и последната информација за денес. Ви благодариме на времењето, имајте пријатни мигови со нашата програма.